Тимот на Voices на волонтерски центар Скопје ова попладне одвои време да биде со Наумче Мојсовски, ракометната икона на Република Македонија. Здраво, Наумче. Здраво, драго ми е што ме поканате и што сум гост на вас. Ти благодарам на твоето време. Овака нешто што ни е најтазе е ракометното европско првенство кое се одржа во Хрватска 2018. Македонија имаше одличен старт, но некако завршивме на 11-то место. Зошто дојдовме до овој момент? Па добро, имаше, да, како што кажав, имаше одличен старт. Вториот дел кој беше во Вараждин, одигравме доста различно од првиот дел и доста послабо. Али јас мислам, по моето долго искуство, дека клупата си го направи своето, значи ние немаме толку голем ростер на играчи кои може да ги издржат тоа таму темпо кое се на секој втор ден важен напред, значи секој напред таму како да си играл финале. Така да, не од сега, ние сме имале проблем и одавна, кога едно 7-8 играчи ги играле нонстоп, другите седели на клупа или влегувале по малце, така да големите репрезентации тој проблем го немаат. Имаат ростер од 16 играчи и сите играчи играат. Така да, кога ќе се осети мал пат на првотимците, одма влегуваат вториот тим, да не кажем, во наводници, и тоа не се осеќа и не дозволува да има таков пат на играта. Океј, па следното моје прашање кое сакам да го поставам е кои се недостатуците на нашата репрезентација. Горе доле веќе значи ги спомна дека континуираната игра на едни тисти играчи. Друго нешто што би можела значи да не кажеш околу тој недостаток, а треба да го поправиме. Па добро, секако недостатокот за мене е пред се прво недостаток на голем ростер на играчи и многу технички грешки не е дозволено на едни такви надпреварувања, значи европски, светски надпреварувања, не смееме да правиме толку технички грешки. Новија надпревари на тие првиот дел што го одигравме, не направивме многу технички грешки и затоа дојде до таков успех. Све после надпреварите кога се осети замор, кога веќе не функционира ни како што сакаш, ни тело, ни мозок, ни све, доаѓа до тие технички грешки. А новија надпреварување, како што кажав, големите репрезентации имаат повеќе ростер на играчи и не им се случува тие технички грешки и знаат да ги искористат. Така да, со дадена топка во раце, со падната топка, со пресечена, со не знам што, тие се најлесни голови кои се контра и завршуваат за неколку секунди. Така да, да, го користи тоа. Така да, уште еднаш ќе кажам, на овие големи надпреварувања, такви технички грешки не се дозволени. Дека Македонија има добри играчи, и така како јаме докажано, еден од нив си ти, тука е и твојот колега Кирил Лазаров, Филип Миркуловски, многу други, многу други, што Македонија искрено е горда. Ја би сакала да запрашам тука, значи, што е тоа што треба да го има еден тим, една репрезентација, за да го држи тој елан на добар тим, значи тој дух. Па сега најбитно е пред се дружбата надвор од терен. Кога си близок и кога соработуваш со грото од играчи, сега не мора со сите, али со грото од играчи кои се дружите, живеете, кафе пиете и што и уште не, тоа сега се рефлектира на терен. Ајде да не кажам, ние најголемите успеси ги имавме кога 90% од тимот од репрезентацијата игравме во еден клуб, тоа беше Металург, и на дворешни играчи имавме уште два тројца, Кире, Борко и уште некој, кои само се надополнува, а веќе се пред тоа кажува, значи се дружевме, игравме секоја втор ден, трет ден заедно ракомет, значи на превари, и веќе се знаеш. И тоа го држи тимот на едно високо ниво, кое ти дава на плюс, значи овие други репрезентации тоа го нема, се од различни клубови помалце се среќава, значи кога ќе дојди само репрезентација се гледаат или не знам, собира, а кај нас беше различно и затоа почна тој успех на таа генерација која
тоа ја го донесе Ракометов до кај што е сега моментално и од 2008 живеевме како едно и дојде тој успех. Вики спомна тука дел од клубовите каде што ти си бил дел. Ајде малку да навратиме на твојата ракометна приказна, твоите почетоци, 20 години ракометна кариера, не е малку, а и многу успеси. Може ли накратко да ни раскажеш за тоа? Па добро, долга кариера, 20 години. Почна во родната Струга, јас сум иначе по потекло Струга, почна во тогашна Струга и Линден. Таму ги почнав моите почетоци до 18 години, скоро 19, бев во Струга. После тоа заминав во Пелистер. Тога беше од тоа време најмочниот клуб во Македонија. Јуна за тие години и таму подпишав на првиот договор ми беше на 4 години. Завршив, мислам дека останав 6 години во Битола. После тоа се префалив во Вардар. Во Вардар бев 4 или 5 години. 4 години првите, па заминав во Шпанија бе 2 години. Се вратив пак во Вардар. Уште една година и го направив трансфер во Металур. Во Металур бев, не ме држи да го, 5 до 6 години. И сега уште една година Катар и една во Ромај. И тука завршив. Богата ракометна кариера. Одлично. Јас би сакала да запрашам веќе која сме кај овој момент на ракометната кариера. Кои надпривари оставиле силен печат на твојата кариера као тебе, као личност, што мислам дека до животно ќе ги памтиш, мислам, сите ќе ги памтиш, тоа секоја надпривар си има своја карактеристика и свој печат, но и вака да не одвоиш нешто кој оставува, значи, силен печат на тебе и на твојата кариера. Е доста, добро, има доста надпревари кои оставиле печат во мојата кариера. Значи, по 20 години сигурно дека не е еден, два или пет, има повеќе надпревари, али како има во добра, така има во лоша. Конта та ситуација дека сите надпревари не завршиле добро и за нас, и за клубот, и за, не знам, и за репрезентацијата, така да. Има секако, значи, ајде да не кажувам, Струга бе веќе мал, други времења бе, после тоа имаше Битола Пелистер кои игравме во финалиња, ги одиграв тие надпревари, ги одиграв перфектно, така да од таму почнувајќи па се до Вардар во Европа надпревари, па и Дерби надпревари кои ги играв, бев капитен на Вардар доста години. Секако после тоа, ова ви го кажувам, на клубски план со Металург имаше доста Лига шампиони кои се победени на Пари Сен-Жермен, на Барселона и не знам кој. А сега со репрезентација има доста повеќе, поишто тоа што ни беа тие успон години кои се качувавме во однено пред квалификации со Бугари, со не знам кои почетници, завршивме до светски првенства и секако на тие светски првенства ги победувавме и големите репрезентации. Ево една да издувам, например, на времето во на првото светско првенство 2008-2009 беше со Русите, која ја одигравме и ни беше најважен надпревар во петти надпревар во групата и со тој надпревар се пласиравме. Во втора фаза, прв пат во историја, така да некои успеси не може да се заборат, а ги има многу, а ги има и секако и лошите, кои тој бодо што не го зеравме во Србија со Данска, некој штеше полуфинал и така. А на теренот, покрај спротивниот тим, ги имаме тука и судиите, кои понекоја знаат да видат дури поголеми противници од играчите спротивниот тим. Како се справуваше со нив? Мораш на мирен начин секако, значи, како и да вртиш, како и да сучиш, мораш на мирен начин да и контактираш и секако комуницираш на терен, зашто секако на крај пак е кај нив крајното случување и што сакат може да досудат. Мислам дека уште во нашиот спор во ракометот има доста големо влијание судијата, така да, а не треба да е така. Треба прво
први главни актерите на теренот, тоа се играчите, а кај нас во спортот се дава доста важност и судите. Така да, мислам, во иднина ќе се менуваат тие работи, ќе се нема да биде така, пошто секако никој не е дошол тука да го гледа судијата или дошол за својот тим да навива и сака да го гледа во најдобро издание. А доста судиските одлуки го даваат на тој надпревар друг тек на надпреварот и не е како што посакуваш, а гледаш дека оди да го добиеш. Така да мислам дека ќе одат на подобро тие работи, не можат одма да се искоренат, али секако и тој човек може да греши. Некојаш им се опростува, ама не секојаш. Дали имаше некоја таква жустра ситуација, што би рекли ние? Па, добро, со некој судија? Да, ши имало сигурно, али не толку жустра што дошол до физички напад или не знам како. Имало расправи, секако, негово мислење, моје мислење, зашто јас сум представал тим, значи, сум бил, како што кажав, и во Вардар 4-5 години капитен, во Металург 5-6 години капитен, и представаш тие момци тука што се напреворуваат и се гледаш дека горат од желба или го дават максимум за да победат, а некој да им одземе победа. Секако дека мора да се спротиставиш и да имаш реакција. Дали си помогнал или не, тоа ќе кажи на крај, али мислам дека ако добро сугерираш без некои навредливи зборови или без некој така агресивен напад, мислам дека добро и го прифаќа судите. Наумче, како студент, и наумче надвор од ракометниот терен. А што сака да прави наумче во слободното време, хоби, некоја кој би сакал да не го споделиш со нас? Па добро. А како студент, веќе сум при крај на постдипломски студии на ФОН факултетот, во одсек за спорт и спортски менеджмент. Така да, пак поврзано со мојата струка, не се делам од таа работа и хоби, слободно време, сега да го имам повеќе слободното време, тоа што ми недостасуваше добри 20 кусур години, не знаевме како е да си слободен на зима, па и на лето само 15 дена, што поврзо, вака имаш повеќе време. Сега ги поминувам со моите најмили, децата, фамилијата, жената. Со нив летно време си сакам да одам на одмор, али претежно нам повеќе ги слободното време го користам, одам за во мојата родна Струга. Си има плажички таму и секако сакам да се опуштам со некој спортски риболов и така. А науче, што содржи твојот рецепт за успех? Дали тука значи има големо влијание тренингот, дисциплината или пак здравиот начин на исхрана? Па секако тоа оди врзано со едно со друго. Тренингот пред се тоа ќе остави на прво место, зашто секако никој не се роди учен и не знае на почеток дали ќе се занимава со спорт или со некоја друга активност. Така да пред се мислам и за мене е тренингот кој те мотивира и стимулира да стигнеш до некоја цел која и потајно ти стои во главата, си ја сакаш. Така да, пред се тренингот, а со тренингот секако и доаѓа и исхраната. Исхраната, здравиот начин на живот, лишен си од доста работи кои, дај да не кажам, нормалниот човек ги има, па излегувања, немаш ти која сакаш кафиња, нема ти која сакаш да ручаш, нема ти која сакаш да одиш у кафиш, да искочиш со другар или не знам што. Све тие работи ти се скратени, све некој друг ти наредува, ти го налага тоа, па и секако надпревар, пред надпревар или тешки тренинзи, припреми, јас сме имале доста во една сезона, не знам колку пати, пардон, така да мислам дека мора жртва се направи, а пред се тренингот и секако треба се одречеш од многу работи за да го постигнеш, да стигнеш до некој, па ајде не кажам врв, али близу до врв. Што е тоа што те води, кое е твоето мото, кое го имаш и те води водилка во остварување на твојата цел, достигнување на врвот?
Па сега, како што кажав, на секоја почеток на некоја кариера, веќе кога ќе се најдеш, ајде, аз сум трнал по спортот, сум пливал 3-4 години, после тоа фудбал, нешто, и кога ќе се најдеш во некој спорт, ќе осетиш дека ти лежи тој спорт и планираш да го продолжиш, така да на секој почеток си имаш, како што спомнав, си имаш во својата глава некоја цел и викаш, тогаш во моја време мене ми беа други идоли, значи ни беа Боро Чулиски покоен, Томче Петрески, Пепи Манасков и такви играчи. И си замислуваш дека да ги стигнеш нив. Повек после кога ќе подпораснеш малце, гледаш дека настоаш толку надворешна јадра кометен свет не ни беше толку познат, али неко сега достапен, али сега го, после кога ќе видиш дека може уште, даваш уште тоа малце доза на газ која гледаш дека во твоето тело и во твојот мозок може уште да се развива, може да се качиш на едно ниво кое е повисок од прошлото, така да секако нема граници, нема колку издржува твојот мозок и твоето тело и колку ти сакаш да напредуваш, све зависи од тебе. Ако даеш максимум пред се на тренинзите, тоа на преварот секако ќе се може би не на почеток, ама ќе се дојде до израз на самиот надпревар, кој секој самиот надпревар е, како да кажем, шлак на тортата и диѓаве ти ако тренираш, да не кажам, по 10-15 сати на ден, по не знам што да си праиш, целе да си у сала, ако ти тоа не знаеш да го спроведеш на надпревар, така, све е диѓаве. Мислам дека пред се тренингот и дисциплината, одрекување од работи, тоа е идолите гледање, стигнувајте до тама. Што би им препорачал ти на младите ентузијасти кои тежнеат да ги остварат своите цели, своите визии, ете да достигнат, да бидат како некои идоли кои тие ги имаат веќе замислено? Па добро, со лошо време доаѓа. Во споредба со лошите пороци, со знаеме какво време, колку деца се на улица, колку како завршува. Да се бава со спорт, не е битно дали е ракомет, дали е фудбал, дали е кошарка, дали поединечен спорт, тенис, што нема, што е. Седиме тука кај Борис Трајковски, салата Борис Трајковски, има и хокеј, така, и лизгалиште. Така да не е битно кој спорт, да се занимават со спорт, спортот е здравје, пред се е здравје, па остало. Имаш во денот една обврска, на почеток, кога не си професионалец е една обврска, еднаш во денот, кога си професионалец е два пати во денот, значи цел ден ти е преокупиран со тренинг, врзен си со, дали ако не тренираш, темпираш кога да јадеш, да не ти е тешко за вториот тренинг. Значи све е врзано, све си поставено на за тие тренинзи. Така да, нека да спортуваат младите дечки, да све со тренинг доаѓа, да не се лажеме дека да, и талентот има удел во тоа, али тој талент, ако не си истренирал ти пред тренинзи во животот, можеш да станеш рекомендар? Не можеш. А ти си бил може би најдобар. Така да, тренинг и само тренинг и ќе си дојде тоа, мора упорност, жртвување, многу работи, како што кажеш, и другото ќе си дојде. Или што би рекле, целта ги оправдува средствата. Да, баш така. Ти благодарам.